Купувачи со полни кеси, трговци со понуда за традиционалната бадникова божиќна трпеза и денешната слика од градскиот пазар Глобал. Домаќинките ги почнаа подготовките за Бадник, ноќта спротив Божик, Рождеството Христово. Посните јадења ќе ја украсат празничната атмосфера. Се подготвувате ли за Бадник, за Божик? Да, да. Спремате што е задолжително? Шо е, шо треба? Празнуваме ја. А што ќе подготвите? Сарма, риба. Така. Што ќе друго? Ушавче. И друго, всичко ќе се подготвува. Пугачка, сухаричка. Подготвуваме. Што ќе имате за Бадник? Гравче, сармичка, рибичка. Од сѐ по нешто. Така. Колку ти е ќесето, толку. За Божик? За Божик, баклава, тие работи. Сѐ што треба, што е потребно за празниците. Купувачите велат дека трпезата ќе тежи колку што дозволува домашниот буџет. Велат ќе има од сѐ по малку. Цените како се? Цените денеска ги качуваат. Како се? Цените се супер сега, сите купуваме, вика. Средно. Има помалку за сѐ. Трговците очекуваат поголема фреквенција на муштерии веќе од утре. Еми, се спремат, ама утре ќе е сигурно појако. Да. Како се цените годинава? Като ланските цени. Нема некоја разлика. Може само да се говори дека е Глобал скапа, цените се под нормал секоја година. Според минималните пресметки, сметката за купување на основните празнични намирници се движи од околу 1000 денари па нагоре.